Македонија утре во Брисел ќе одржи првата меѓувладина конференција со Европската унија на која премиерот Димитар Ковачевски ќе ја прочита отворачката изјава. Веднаш потоа почнува скринингот кој ќе трае година и половина, а по завршувањето на тој процес предвидена е следната меѓувладина конференција со која ќе се комплетира фазата на отворање на преговорите за членство, а нејзиното одржување е условено со измените во уставот. Во Софија вчера беше потпишан и билатералниот протокол меѓу Северна Македонија и Бугарија, претходно состанок одржа меѓувладината комисија, на која присуствуваа министрите за надворешни работи на Македонија и на Бугарија, Бујар Османи и Теодора Генчовска. Добар ден и добре дојдовте во ова најново издание на емисијата Очи во очи, заедно со мене Огнен Јанески. Бурен викенд имавме зад нас, со тоа што на циот разгорен оган кој што со денови не тлееше, туку напротив пламтеше, се дотури и маслото по подпишувањето и објавувањето на протоколот кој што претходно воопшто не сакаше Министерството, ниту пак владата да го објави, и покрај огромните апели и барања од страна на јавноста и на експертите, но и на медиумите. Откако Скопје и Софија го подпишаа протоколот, од бугарската страна велат дека со тоа завршил еден тежок процес на преговорите, во кои двете страни покажале храброст и политичка волја за надминување на несогласувањата. Според официјална Софија, со документот целосно се заштитуваат правата на бугарите во Македонија и бугарскиот национален интерес. Цитирам, без граници меѓу нас, но со почит едни кон други. Тоа е европски начин да се развиваме заедно. Немаме илузија дека со тоа сите проблеми меѓу двете држави се решени, но ние веруваме дека веќе имаме јасна основа, изградена врз европски вредности и принципи, врз основа на кои ќе ги решаваме меѓусебните прашања истовремено со подпишувањето на протоколот. И по спроведувањето на соодветните уставни измени се отвора патот на Северна Македонија кон преговорите за членство во Европската унија, завршен цитат, се наведува во соопштението. А председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски смета дека протоколот ја отвора вратата за преговори за Албанија, но не и за нашата држава. Според него тој представува дипломатски нокаут и капитулација и посочи дека за почеток на преговорите ќе треба промена на устав и вметнување на бугарите, а тоа нема да се дозволи од ВМРО ДПМН. Да ја слушнеме неговата изјава. Дипломатски нокаут и капитулација. Тој протокол практично ја отвори вратата за преговори на Албанија, а ја подзатвори за Македонија, бидејќи, како што и самата Генчовска кажа, вистинската меѓувладина конференција нема да се одржи сега, туку таа ќе се одржи веднаш после промената на уставот. А тоа дека нема да се случи е гарант ВМРО-ДПМН и коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМН, односно пратеничката група, бидејќи власта нема две третини во парламентот. Ме прашавте за реципроцитетот. Еве ќе ви дадам едноставен пример. Генчовска ни даде пример дека не го признава македонскиот јазик. Дали ние реципрочно ќе одговориме дека не го признаваме бугарскиот јазик? Откако и јавно е објавен протоколот, сите лаги на ВМРО-ДПМН и Левица падна во вода, велат од Социјалдемократскиот сојуз. Според партијата, тоа што тие од претходно го тврделе, македонскиот јазик во ЕУ со чиста формулација, без фуснути, без никакви придавки и дополнителни објаснувања, се покажало како точно. Да ја слушнеме изјавата на Ненад Коцич од СДСМ. Нема никаква бугаризација и асимилација, како што лажа Мицкоски и ВМРО-ДПМН. Комисијата целосно автономно одлучува и содржински и временски, без да им се меша политиката и дополнително без рокови. Имаме гарантиран реципроцитет за сите прашања. Тоа што важи за нас, важи и за Бугарија. Дополнително, без согласност на двете страни, нема да има можност да се случи никаква промена во однос на било која од точките што се во протоколот. Има и други изјави кои што ќе ги пренесам во текот на ова издание на емисијата, но да почнеме со јавувањата на 0260 91 924 или 925, но и дополнително пак и пишувањата, односно пораки на фан страницата на Facebook Очи во очи. Доколку веќе имаме некој на линија, може да одиме со вклучување. Добар ден.
Да, добар ден. Да, повелете ве слушам. Поздрав до тебе Огнјо, телевизија 24. Благодарам, поздрав, повелете. Ова недела што помина беше во голема ситуација тешка, али од денешки натаму јас се надевам дека полесно ќе се на некој начин солидаризираме како македонци во Република Македонија, кој што треба на некој начин да то принесиме за добробит на сите граѓани во Република Северна Македонија. Затоа што вчерашниот и за вчерашниот резултат од Собрание и од Софија дадоа големи резултати. И таму се искажаа многу вистините, кои што кај нас овде некој протежираше дека ќе бидеме бугаризирани, асимилирани, така. Дури на некој начин се докажа дека во историјата, во историската комисија наша, нити нивната мешовита комисија, нема никој да се меша ни политика, ни ништо. Што стручно тие ќе го искажат, академикот Георгиев го кажа, 7 души таму се не се гласуваат, туку со еден глас треба да се изгласа. Затоа јас се надевам дека Христијан Мицковски нека не кука, нека не плачи, затоа што сега ќе бара референдум. Прво, никој не е дипломатски, нема удар. Нити сме отворили ние работата на Албанија, нити никој не е работен за нас, а тоа добросуседскиот договор, што го зборува, нека извинат, 1999 година, нека го праша Љупчо Георгиевски, што подпиша договор. Малцинство дека не постои во Бугарија, малцинство дека не постои во Грција, не е тоа од сега. Оно што е подпишено према договорот е према јазикот, према Уставот на Република, према јазикот Уставот на Република Бугарија. Така постои и така е зацртано таму и во договорот од 2017 година. И благодарам многу. Благодарам за јавувањето следна линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете. Првата меѓународна конференција не значи и почеток на преговори. Тоа треба да го знае народот и тоа ќе отидат само да се сликаат. Значи, уште ќе тапкаме во место како и пред све ова што се случуваш. Истата ситуација ќе биде. Што сакам да кажам? Ова е почетокот на крајот на македонската нација, овој подпишан предамнички договор. Доколку се смени уставот и ги ставиме бугарите, како да кажеме, уставотворен народ, тогаш ќе биде почетокот на федерализацијата на Македонија. Запамтите го тоа. Дозволивме не македонци да се договараат со бугарите, штетни договори да прават. Тоа се македонски граѓани, ќе ве молам да се воздржите од таква класификација. Добро, дуи да преговара за македонскиот идентитет. Тоа значи дека председателот и премиерот се под команда на ДУИ. Видовме како беше пречекан председателот во Галичник и ќе се крие уште многу месеци од народот, наместо да си даде оставка. Значи, спасот е референдум што поскоро и што поскоро нови избори, да дојде нова влада да се спаси овој народ. Инаку Османи ќе врши притисок на таа историска комисија, со уцени, со подкупи, ќе става други луѓе, ќе менува, запамтите ми го зборот. Само да се сменат историските личности во учебниците и да се обезличи македонскиот народ, се со крајна цел федерализација и создавање на голема Бугарија и голема Албанија. Запамтите го ова што сум го кажа. Добро, благодарам за јавувањето. Истеше времето. Следен на линија, повелете, добар ден. Ве поздравувам. Почитувам. Благодарам, поздрав. Диме од Скопје, здрав Диме. Поздрав, Диме, повелете. Ние сме сведоци какви огнови има низ Европа, па дури и Мароко, колко што разбрав, Тунис. Огнови од невидени размери, шумски пожари, оган, Русија, агресијата во Украина, каков оган? Најголемиот оган кај нас, во нашава сакана Македонија е да помане. Начело со Глодаров Мицковски, па ја слушнате ли неговата злочеста изјава? Како кажа нокаут? Па замислете, па за малку требаше да има нокаут во собранието од неговиот прв пријател Левица. Видовте?
за малку ќе дојдеше до нокаут ситуација. До кога такви злочести и тешки зборови, неосновани? Па бевме сведоци, кажа дека пукале атентатки му пиштоли никако во Македонија, да се разбереме, атентат му се спремало. Ве молам, злочести изјави. Па нели е тоа огнет без масло? Не треба масло на такви изјави. Нека се разуми еднаш. Сето ова се прави за доброто на нашата таковина. Македонија, гледате ли сега изјавите од страна на Бугарија колку се поумерени, поцивилизирани, ке треба соработка, ке треба разбирање, ке треба попатно договор, ке се договара и така натаму. Така ке се реши проблемот. Додека е ДПМН, како партија во Македонија, љубов нема да има. А ние ке обстанеме. Ти се ја сакаме Македонија. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, Огрен. Да, повелете. Поздрав. Значи, Македонија, семјата на абсурди, пистолот не е пистол, полицајката сама се удри во она пајакот, оно што го тепале пријатели, така, околу тоа. А ова нема никаква измена во патот кон Европа на Македонија. Ова беше перфидно смислено, да Албанија се одвои, ќе беше многу лоша која ја одвоја директно, вака перфиден начин на одвојување на Албанија. Македонија се тргна на страна и истиот пат треба да го изоди. Не знам ја како замислуваат луѓево, комисиите ќе преговарале. Па таа комисијата бугарска може ли да смени нешто од резолуцијата што е во бугарскиот парламент? Тука нема преговарање. Се знаат позициите на Бугарија и од тие позиции не смее никој да мрне. Единствено што може е нашите да попуштат. И Гоце Бугарин, Јане Бугарин, сите Бугари. И ние од 45-та наваму македонци до тогаш Бугари. Значи тука не постојат какви комисии, кои ќе преговара. Како може да преговара која бугарската комисија е врзана со резолуцијата? Нема дискусија. Тоа е само да се тргне перфиден начин. Беше да се тргне Албанија. И договор, ги најдоа заедничкиот интерес ДУИ и СДСМ, СДСМ помага, но ДУИ стално да биде на власт, иначе не може никој да дојде на власт, не може председател да одбере без албанските гласови, и Албанија елегантно ја одвоја и Албанија си тргна. Ова сеја сликање, во што ќе биде, сликање за народ е вака да се залажува, да мисли дека нешто се постигнало. Нема ништо, нема П од преговори, нема ни да почнат во наредните 10 години и уставот ВМРО нема да го смени, а баш како мислите што никогаш нема се договорат, по ниедно прашање, а госта на кој нашиве не ги купа членовите на комисијата, па све да испопуштат. Само така може да се реши проблемот. Бугарската комисија е врзана со резолуција и тука нема мрдање. Си кажа јасно бугарите, затоа се они сеја фини, си ја постигнаа целта. Така. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Здраво. Здраво, повелете. И сега ќе се одржи меѓувладина конференција со ЕУ. И сега таа меѓувладина конференција со колку влади ќе обшти? Само со една на ЕУ влада? Тие што ја представуваат Европската Унија, тоа ги представува сите 27 земји членки. Тие се власта на ЕУ, така? Тие се власта, да. Да, да. Значи, еден на еден, значи, ќе видаме. Ние вака мощните прајери јаки и они немощни за фраери јаки. Значи, вака би рекол, во врска со ова, нас не представува таму северно-македонски немакедонци. Така, по некоја логика, така се дојде, бидејќи ние сме Северна Македонија, а ти си се декларирани у Северна Македонија како нешто друго, не се декларирани како македонци. Значи, да направиме, значи, едно заокружување, да речеме дека тие се не македонци, северно-македонски. И они ја играта орото, они го тераат. Истите тие, што 2001 година, некој од нив, на дебело пука по македонските... За темата ве молам да се задржите. Да, тие се, тој такви не представуваат нас. А и ова, маслото што го кажувате, значи, јазикот... Све ова тапшење по грб, нити јазики се види, нити врагови, нити джаволи. Јас би рекол дека службен јазик во скоро време ќе биде
јазикот му 20%. Значи, тој ќе биде службен јазик, а овој ќе го погребаат што е на македонците од Северна Македонија. Тој ќе биде погребан и убо се почеток почна да не водат како разно. Не сме ни македонци. Поздрав, пријатно. Благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Во сите меѓународни признавања, ние сме македонци од Северна Македонија кои зборуваат македонски јазик. Тоа е во однос на сите документи кои што постојат, особено по подпишувањето на преспанскиот договор. А дополнително, она што велите дека на 20% јазикот ќе стане службен, тој е веќе службен меѓу службените. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ништо не е точно така, бе, господине Огнен. За? Нели гледаш дека не лажат 30 години, поготово последните 5 години? Добре. Како може, ти ми викаш македонски, бил македонски, кога Макрон вика дека сме северно македонци? Да, и зашто подосна се извини? Вика дека сме северно македонци? Зашто подосна се извинија? Како тоа така? Друго за прашањето. Ваква манипулација. Ја имам 74 години. Ја следам меѓународната политика односи 60 години. Ми одеше ми од рука. Ваква манипулација да се прави со собствениот народ, со собствениот државотворен народ и ваква дезориентација како што направи Бујар Османи и Маречич невидено во историјата. Тие им подхитно мора да бидат притворени во Идризово да бидат ставени. Знаете ли вие? Што чека оно Јовески, државниот обвинител? Името ли да не се сотре скрос? Ли ли е срамота во 21. век мене некој да ми негира и да ме условува за нешто ако јас бидам македонец или не бидам македон? Ова е невидена срамота, невидно велепредаство. Јовески мора да го притвори Бујар Османи и Маричич подхитно. Врз основа најверојатно следи кривична пријава против него за злоупотреба на највисоката репресивна функција во државата и кој е должен да го чува државотворниот народ. И за жал, на крај, за жал, може ли во држава која што јас сум ја формирал да не постои ниту една институција кој ќе се грижи за тој народ кој што ја формирал оваа држава. Срамота. Пријатно. Пријатно, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден, господин Јовнен. Добар ден, повелете. Мисли и за сите герачи на 24 во живо. Благодарам, поздрав. Ако погрешам, нека слободно се исклучи. Хајде, ама повелете. Не ми се верува. Нема гајде, повелете. Да, погрешам. Повелете. Ово, чега, сега не знам сега кој лаже. Дали бугарката лаже, што преска се збореше тај генчовска, или нашиот, лаже, не знам сега кој лаже. Дали генчовска, дали Османи лаже за јазик. Извините, господине. Ако, ако. Значи, јас не знам чега, значи, не сега никога да именувам во емисијата. Само ти ме интересира кој ли ќе го е сега, дали ја штитат партијата да не падне од влас, или се против Македонија овие луѓе што се јавуваат кај тебе, извини сега вака, стварно баш ме интересира. Тоа си е нивна работа, господине, тие и... Тоа си е нивна работа, ќе ве замолам другите гледачи да не ги задеват. Јас се рекол, извините, стварно извините, јас се извинјавам ово. Е, сега, значи, стварно се страмам што сум македонец, да ви кажам најсчено. Се срамам што сум македонец, значи со стила нити земам бугарски пасош, нити ништо, него лично веќе ќе се пишам србин. Најдобро србин се пише, човек и готово. Кидам ли се жанско си земам српско и најболо ќе биде. Не, може, веќе, ој, срамота е, бе, како, бе, како не име срам, бе, толку да прави манипулација на народ македонски. Па тој сварно срамота е, бе, маги, да гревота е, бе. Не знам, че зошто беше таа врчига, извини сега, 91 година војната беше, зошто беше... Може ли за темата да зборувате, господине? Извините, убав ден, фриено се на ево. Благодарам за јавувањето, ве молам следниот пат да зборувате за темата. Не помага 6 пати да се извините кога веќе не ја спомнувате темата. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Е, па шо ако се одржи утре меѓувладина конференција? Че се собера исто како... На пазар, ќе си права моја да тие што се сите од таа страна, ние сме сами, ќе си намигнуваат со овцата вака, ајде, уште малце да позборуваме, па ќе заврши конференцијата и ај здраво.
Ešte će napraviti kako povida na međuvladine konferencije. I da im da utre datum za, za pregovori, da počne da pregovarame. I da ni da. Što znači da će pregovarame 100 godina, ne 30 košovika nekoj. 100 godina. Na seko je jedna točka što treba nije da je ispolnime, Bugarite će ni strava prijeta. Ne samo Bugarite, će se najda i drugi. Što znači, jednostavno možem da kažem, košovik onaj pogrebavne Makedonije, Makedonija će ostane ovdje ka zemljata i sve i sve što, i drvata i sve što treba. Međutom, Makedonci nema da ima. To je loše. Tako ja smislam, ne znam što da rečem. Kažem deka, samo jedan običan sastanak će održa utre i međuvladina konferencija ne vare zemljotres. Ne znam da li kažem te deka imaše včera zemljotres, da te prašam. Znam deka imaše, jas ne bev na работа, verojatno kolegite kažale. Е, па имаше овдек и аз го сетих. Да, знам, 3,4 степени беше. Може ли за темата да зборуват? Знаеш от кај сум, кој сум јас, знаеш? Чувствувам поговорот. Може ли за темата да зборуват? Ај, па зборувам за темата, доста е сега, зборувај не за темата. Благодарам тогаш за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. За овој срамен, не е срамен. Овој безобразен. Е безобразен договор, протокол. Онаво собранието не е срамота. Безобразлук. Оние пратеници што гласава, а без никаква основа и јачина на нивниот глас, за нив има едно нешто, само вака ќе кажам, оно што го кажа и многу тамо, пошто институционално ништо не ги боли глава, пошто за деца на шофрлаат олексарција се приведени, за Заев Шекеринска шофрла ни се приведени, јасно ние кои институции се и што се случува. Значи, освен клетвите, Боже, да ги стигнат, а... Пријатно, исклучете гледачката, исклучете одма гледачката. Ве чекав, бидејќи точно знаев на кон каде ќе води разговорот, не знам дали сте свесни дека нема ништо поужасно и ништо пониско од клетва. Мислам, ако сте стигнале до степен јавно на телевизија да фрлате клетви, треба да се преиспитате себе, искрено да ви кажам. Нема ништо подолно од тоа. И тоа нема да го дозволам во оваа емисија, ни подразно. Никако. Ако го дозволуваат во собранија, тоа нека им остане таму, друг нека се занимава со нив. Во оваа емисија такво нешто нема да дозволам. Ова не ви е Фейсбук за да може да се раздавате со клетви по коментари, туку овде има структурирана дебата со правила и со однесување и кодекс кој што доликува на јавно говорење. Ве сетив уште од почетокот, уште од самото јавување, верувајте ме, после 15 години по тонот на гласот ве сеќавам. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздравувам вас и гледаше. Благодарам, поздрав. Па, затоа вака играт и Бугарија, и Европа со нас, бејќи вакви сме и во собрание, и на телевизија. Во однос на протоколот, јас сакам да ви кажам едно. Во протоколот требаше барем да има една реченица, од како ќе замениот министер Бујар Осман и таја, како ја вика бугарката... Генчовска. Добро. Не сакам да ја спомнам името, многу е ведно. Да имаше една реченица во која, од која ќе замина тиот министер, ако ова што го кажуваше Бујар Османи, не е така, значи да не важи. И сеќе беше и во парламент, и во собрание, и во народот, значи не важи. Ова што лажа сега, може би лажа, може би истина, дали историјата ќе биде јазикот, идентитетот задржан, тоа ќе видиме понатаму. Али да имаше наречениса во која во тој протокол, откако те замине, ако не е точно тоа што се изјавува, да не важи. И тука ќе беше се смирен. Ако ме разбира. Добро. И благодарам и поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Ало, добар ден. Да, повелете, ве слушам. Јас мислам дека овој преспанскиот договор и овој сега бугарскиот широк ги отворија вратите на Македонија во Европската унија. Оваа година, ако
влезе во Европската унија Албанија, идната година сигурно и Македонија ќе влезе. Е сега опозицијата не сакала да се мени уставот, ама ја мислам оти партијата на власт сојуз на комунисти такви договори убави направија да ќе излезат на избори, ќе се освојат сами во третинско мнозинство. Ако нешто фалат, еве им албанци. Така ќе се реши. Ја мислам што побрзо партијата на власт сојуз на комунисти да распише избори, ќе добие двотретинско мнозинство. Со помош на албанците и над 100 ќе има гласа. Што ќе ги моле овој ВМРО? Не треба да ги молат овој ВМРО. Е, сега ќе станеме малце бугари. Абе, ние бехме македонци, нели? Па после Заев не стави северни, сега па и бугари да станеме. Па што ќе станеме? Важно ќе, инако, што напаѓа ситуацијата си, кај нас многу добра. Све блеска, толку свети, сите чорави останавме. Не знаеме на кај да гледаме. Така да, Македонија се погреба со преспанскиот договор. И од тој погреб сега се стави само крсто. Македонци, Македонија ќе постига територија, али македонци ќе снема тоа, да бидете сигурни. Тоа нека ви објаснува кој сака, тоа е план, амерички план, кој го спроведува Зоран Заев, ако не е премиер. Тие се негови договори. Тие се негови договори, а помошник му е Лупчо Ѓорѓиевски. Ви благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Огнен, добар ден. Добар ден, повелете. Има една поговорка. Ајде. Кога се молиш за дошт, мора да рачунаш и на кал. Зошто го велам ова? Еве овие сега што трча по преговори за да добијат датум, мислам дека покрај тој датум ќе добијат и датум за избори. Луѓе, запаметите, Македонија била и ќе обстане. Македонија треба да обстане со македонскиот народ и сите тие народности се оживаат во Македонија. Сега е можда убаво вака за слушање. Знаете, вака ќе направиме, онака ќе направиме. Ама кога ќе почнат бугарите да ви доваѓаат, па да ви гледаат по тоа спомениците тамо, па да речат овој споменик не треба овде да биде, овој е, мислам, бугарин, оваа плочка треба да се симне, па ќе танките да ви ги проверават, па ќе видите дали ќе ви биде се едно кога ќе си играат со нас. На ваков срамен потек, мислам дека и најнеписмениот немаше да се сложи. Меѓутоа, некој се сложи со тоа. Уште посрамно е тоа што поединци од министриве се откажаа од луѓето македонци кои живеат во Бугарија, во Грчка, посебно во Бугарија, тој, како го викаат, што не може машна да врзе затоа што врат нема, што кажа дека нема македонци во Бугарија, ќе научи дека има. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Сакам нешто ја да коментирам за ова сега, моментално. Ајде, повелете. Мислам дека ова власт, ова власт добро направи со ова, со приговорите и нормално сега. Јас ќе замерам на опозицијата, треба и они да се сложат со ова и Македонија да поле напред. И мислим да овој успех за ова власт што сака да направи Македонија да влезе во Европската унија, а знае се предубивките од Европската унија, имаше пред неколку дена овој председател на Србија и изјави дека еве таму ти до 900 евра просек на плати со тие фондови што ги дава Европската унија, се тој друго. А нешто во врска со опозицијата, мислим ова последната состанок што беше во парламентот, тоа не личеше на ништо, не личеше, тоа не е култура, тоа не знам како да се изразам, не му не погрешни задам, тоа не личеше на ништо. Урлање, викање, тоа култура ли е?
па да беа некој од улица, па не го правеа тоа. А овие, добро, и овие се од улица. Едно време ги викава во моропци опци. Ве молам, изпучете го гледачот. Такви изрази може да си користите пред зграда кога си правите муабет со комшиите. На телевизија не. Таква карактеризација на луѓе кои што се симпатизери на одредена политичка партија, да си правите дома приватно. Тоа е навредливо и не е дозволиво во јавна комуникација. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Не, вака се. Остаја малце покасно се вклучив. Да. Ја не знам зашо много ги дигаат тензиите вака. Ите. Не, нека се направи референдум. Нели се слуша гласот на народа? Нека се слушне гласот на народа. Е, сега, тука се поставува едно друго прашање, сега тоа ќе го, верувам, манипулираат. Како ќе се постави тоа во прашање за кој ќе биде референдумот? Дали сте за и дали сте против? Ја, например, го поддржувам тоа да биде дали сте против, па да видиме колку ќе излезат тие што се против. Да видиме, ако во Македонија се регистрирани гласачи, карикирам, 1.200.000, ако излезат 601 глас дека се против, тогаш Македонија е против. А не да биде како и за преспанскиот договор, што го манипулира од таа партија, од ВМРО. А иначе, сега нема да ме исклучите од причина што ќе употребам еден странски израз. Тоа не значи дека нема да ве исклучам ако не е соодветен изразот. Па добро, ако исклучите ме, важно, многу луѓе ме прашуваат која е разликата помеѓу ВМРО и СДС. Јас ќе кажам вака. Едните се шајзе, а другите се шиши. Благодарам за јавувањето, исклучете го гледачот. Господине, тоа што вие се изразувате на странски, со странски изрази, не значи дека, прво, јас не ги разбирам, а второ, дека се поприфатливи или дека е во ред да ги искористите само за тоа што сте на странски. Мислам, срамно е да се однесувате вака. Како, па ја не знам како да ви кажам, ама луѓе кои што ги среќавате вака на улица, кои што немаат никаква структура на комуникација или на дебата, или кои што си прават муабет пред Гранапче, имаат многу повисока култура од колку овие јавувања. За срамота. Клетви, навреди, па уште и на странски јазик. Од другите информации поврзани со денешната тема, македонскиот јазик е признаен од 26 земји членки на Европската Унија, што значи дека ќе биде и официјален јазик на Европската Унија. Секако една земја членка секогаш има право со некои еднострани изјави да искаже некои своји резерви, но тоа сигурно нема да има никакво влијание на статусот на македонскиот јазик во Европската Унија, вели амбасадорот на Република Словенија во Македонија Милан Предан. Има и една кратка изјава да ја прегледаме во продолжение, таман да се ги оладите главите да не помислите дека ако на латински ми кажете да речеме пцовка, дека би била поприфатлива. Чисто одморете. Али може да знаете, недавно. Треба да знаете дека во текот на преговорите ќе има многу ситуации кога ќе може да се создаваат некои пречки. Секако, не само од страна на една земја членка, може да бидат и од страна на друга земја членка. Тоа сме го доживеале сите што сме преговарале и Словенија мораше на барање на еден од соседите да го промени уставот. Доста слична ситуација во тој поглед и ние тогаш едноставно проценивме дека целта да се влезе во Европската унија е поважна од тоа, така што тоа не е ништо ново. Сите што преговарале со Европската унија биле во ситуација да имаат некои пречки во тој процес. Но она што е најважно е дека македонскиот воз кон унијата конечно тргна или ќе тргне. Универзитетскиот професор од Бугарија, Стефан Дечев, отворено ја критикува, како што вели, празноглавата Генчовска, која постојано повторува дека Бугарија не го признава македонскиот јазик. За него, прашање на добро воспитување, а не на филолошки познавања, е јазикот кој твојот сосед го нарекува македонски и ти да го нарекуваш како што го нарекува и тој. Цитирам. Неа, се мисли на Генчовска,
Воопшто не ја засега колку е тоа арогантно и навредливо за луѓето кои што го зборуваат тој јазик, а го нарекуваат македонски. Како поинаку да го нарекуваат, прашува историчарот Дечев. Тој смета дека со низиното однесување како на вчерашната пресконференција на која наместо да говори дека Бугарија ќе поднесе унилатерална изјава за јазикот, а не дека Бугарија не го признава македонскиот јазик, се остава лош печаток во странство преку кој се создава погрешна представа дека Бугарија не е во право за ниту едно од историските прашања. Цитирам. Не може цела Бугарија да се срами поради одлуката на една секција на Бугарската академија на науките или БАН скратено, или на едно семејство лингвисти. Во Брисел, Париз, Берлин, Амстердам, Копенхаген, во Токио, во Вашингтон, во Москва, во Киев, во Министерствата за надворешни работи на универзитетите и катедрите, јазикот е македонски и тука падежите, инфинитивите, клаузулите, акцентите и така натаму воопшто не се важни. Завршен цитат пишува тој во својот коментар. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Повелете. Благодарам. Прво, во однос по протоколот, кој дотура масло во огнот, утре ќе се одржи првата меѓународна конференција со Европската Унија. Знае, значи, човек може да свати и да му биде јасно кој е дотурвачот на огнот. Тоа е господиот Мицкоски, кој со неговата изјава во однос на Уставот на Македонија за признавање на бугарите и, можам да спомнам, хрватите кои се признати и црногорците, кои ги има во нашата држава, кои од нас, нашите извадија многу македонски бугарски пасоши, од кои си имат право да барат како бројка да се внесат во Уставот на Република Северна Македонија, затоа што Уставот е таков. А во Бугарија уставот е јасен. Живеат само Бугари, тоа е нивно право, и што ние не смееме да се мешаме кај нив. Така да сметам, овие кои ги слушав, треба да им биде јасно дека во Македонија живее македонски народ и сите националности, оние кои живеат овде, се како македонци, кои се признати од 26 земји членки на Европската Унија, кој го признаваат македонскиот јазик, македонската држава, и сметам дека по секоја цена една членка, која е Бугарија, која се супроставува, не може, значи, поединец да, уствари, има право, не може, и може да каже дека нема македонци, не го признава македонски јазик. Тој е личен незин став, и јас билам, нема Бугари, не ги признавам и готово. Али да бидеме кратко јасни и чесни, со овај договор Македонија ќе оди напред, ќе си останеме како Македонија и во Америка заверено во Уставот, и во Европската заедница, и секаде. Така, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете, добар ден. Ало. Да, повелете. Дали се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Јас ве чекам 4 минути само да ви кажам една работа, да ви честитам на храброста, на достоинството што ги имате, на почитувањето кон сите и вакви и онакви. Благодарам. И вие да си барате некоја друга работа, да се гуртулите од овие лоши муабети. Не разбра? Да. Искрено многу, да. Многу сте храбри, ве сакам како бој сил што си го сакам. Алау и вера. Благодарам. Алау и вера. Како не се срамат на такво дете да му кажва муабети што не вреда да се кажва? Извини што не сум во темата, од денека за темата добро дискутирам, сум за протоколо, ама алау и вера. Алау и вера. Благодарам. Ето. Благодарам за сите, многу. За сите што ленгават. Благодарам многу. Ве поздравувам. Посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. А некој треба да мисли, а некој не треба да мисли, и тоа е некоја, не знам, дискриминација или што е. Секој има мисла, меѓутоа да не псуе, да не на некои арогантни, ама да каже вистината дека Англија излезе од Европската Унија, и сега слушаме, Европската Унија е свето, свето, најсвето. Па да се разбереме, зошто испаѓа Англија? Убаво кажа, вика, затворите во Англија се пълни со албанци. Може ли за темата да зборувате, се извинувам? За
за темата, ние треба да прифатиме се во меѓународните европски комисии таму и влада, да прифатиме се. Се да прифатиме. Северна. Јас колку што знам, односно во светот постои, дека нема само една страна север. Овај, господине, свет... може ли за темата да зборувате? Темата е, аз мислам, дека меѓу договорите, меѓу државите, мислам, меѓу Бугарија. Да, точно. Бугарија и Македонија, договори, која едната, балансирање, балансирање знаат сите што е, вага. Кај едната вага е 7, не знам колку тежи, кај другата одва единица, а ваа другата вага е 17 барања има. 17 барања има, тоа е баланс, кажано латински, односно вагање и право на таја, на тој народ што сака да влезе во Европска унија со сите почитување, а додека стратегиски е дека влегла таа другата оваја држава со некој. Да, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Јас сакам да кажам, како се кажа пред еден господин или господин, што беше, дека стварно имате јаки жици. Тоа секој ден се разуваме кој ќе изпаднете на телевизија. Тоа е моје мислење. Се колмам дека... Благодарам многу. Видејќи некои новинари, бе, не остават тие да кажем. Не остават они говор, држат се време, а вие сте исправни за тоа што следниот, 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 како што е Европа. Јас да сум директор Кајва само, и ви покат твои папе и тези, како што е редно. Благодарам. Бенефициран стаж, господја. Повелете за темата. Европска унија треба многу пара да се даде. Де не прима така за себе. Никој за себе, што ви кажат у куќата, некои стари изрази, ајде, не згоди се да не ги употребам, никој така не се прима без да приносиш огромна сума пари. Како така? Ние реп немаме да јадеме Европска унија. Оно е добро да влеземе. Бидејќи, имаме слобода, млади ќе света и ред други работи ќе имаме право. Колку што е убаво, толку и не убаво. За тоа сакам да кажам дека секој бас сме биле поминисени. Римјани со години со нас играли игрски. Пет века не државе турците и сега да нека не се уградат албанците. Се против нас сите отисваме многу мирен народ. Ете за тоа, го користам тоа. Чек. И ние малку треба сами да си се преиспитаме. Тоа сакам само да кажам. Извини, ако греши. Не, не, добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, убав ден ви посакувам. Од коментарите кои што ни пристигнаа преку интернет, Сашо се пишува вели како тоа нема да преговараме за историја, имаме историска комисија која ќе преговара за историјата. После она што го изјави министерката Бугарска за нашиот македонски јазик, треба сите од владата да си дадат оставка и да кажат да, не успеавме во преговорите, не надмудрија Бугарите. А сите од СДС знаат дека финалната понуда од Бугарија ќе биде да се споиме како држава и веднаш да влеземе во ЕУ. И да се престане да се плука по Мицковски, тој не е потписник на ниједен договор и цела одговорност е на оваа влада и на нејзиното мнозинство. А Макрон за тоа што се збунил, како не се збуни албанците да ги нарече поинаку, како што ние понекогаш грешиме. Денес јасно се гледа колку е штетен овој договор. Поздрав, Огнен, поздрав и за вас, Сашо. Во другите пораки пак Игор ја пишува и вели. Здраво, Огнен, во врска со темата да кажам дека спорниот протокол веќе се објави, историските прашања видовме дека стојат во протоколот, но овде би потенцирал дека политиката нема да се меша во историската комисија. За јазикот да кажам дека македонскиот јазик станува загарантиран, односно ќе има унилатерална изјава, односно еднострана изјава од Бугарија, каде на европските документи на македонски јазик Бугарија кажува еднострано, не се согласува и тоа се става во прилог без значење, значи македонскиот јазик станува признаен во ЕУ како македонски јазик и не значи тоа што Бугарија не го признава јазикот дека македонскиот јазик е спорен за ЕУ. Друга да кажам дека македонскиот јазик е признаен како таков без никакви фуснути и дополнувања и нема сомнеш дека идентитетот не ни е загрозен, туку напротив се зацврстува идентитетот на македонците. И во другите пораки, благодарам Игор, поздрав за вас. Славко Ла пишува, вели, Македонија е поставена на долга писта за полетување. Нашето полетување е сигурно со среќа, нека ние, завршува Славко Ла во кратката порака.
Dobro. Sljedeća linija, Poveljate, pozdrav iz Sava Slavko. Dobar den. Dobar den, Poveljate. Pa, mene mi se dopadlja ovaj protokol. Makedonski jazik je spomno. Te se ga Bugarija ne go priznao. Ako ne go priznao, ne je bitno. Go priznava Evropska unija. 26 državi na Evropska unija go priznava. Što znači, to je oficijalen jazik na Evropska unija. To Bugarija što se ogradilo od ta работа, to je nivna работа, nivni problemi, nije nešto. Ne priznavame što je nivno, jaz ne priznavam deka postoji Bugarija. Međutim, ja teja postoji, ti ja si znate deka postojala. Tako da, tuka ne ima što da beri megajle. Znači, sve je vorec, znači, do sega protokol odi dobro. Ке видиме понатаму како ќе оди, меѓутоа тоа е. Теко се уште го критикуваат преспанскиот договор. А преспанскиот договор, со него почнаа сите овие работи да стат. И црква, и што ти ја знам, сите работи што почнаа, сите со тој преспански договор почнаа. Добрите односи со Грција, исто така преговори со Бугарија, значи почнаа, без разлика што не одат како што треба, меѓутоа ете, сега почнаа. Најмногу што не ми се бендиса, тоа беше пречекот на председател од вчера во Галичник. Ми се чи... И сада само беше опозиција. Меѓутоа, ми се чини, сада само онака не го пречека Ѓорѓе Иванов. Добро, за темата да се задржиме. Па добро, тоа е една навреда. Председател е сепак институција. Тоа е цела работа. Колку толку треба некоја почит. Толку од мене не би имал шо повеќе да кажа. Добро. Благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден, Повелете. Еве да те поздравам тебе и да ја поздравам сите ваши гледачи. Благодарам. Поздрав. Повелете. По протоколот кој дотури Масоновно, не знам кој оваа тема ја поставил вака. Јас. А вие? Добро, во ред. Ти извинувам. Ако не, нема гајле. Повелете. Протоколот... Тура масло. Масло тура кај тие што мислат дека е огинот. А огин нема. Значи маслото не е ништо масло за туризм. Огин нема, господине Огнене. За мене огин нема. За мене ова е голем успех. Затоа што 26 држави и најмалата, не е најмала, во најмалите држави, најслабата држава, 7 милиони жители, ева до нас. Бугарија не го признавала Македонски. Кој може да натера да признава? А вели, ние не можеме да се мешаме во тие 26 држави што го признаваат македонскиот јазик. Македонскиот јазик, господа, ја признае и во Обединетите нации. Република Северна Македонија постоиме, македонски јазик, македонски идентитет и сето тоа постои. Затоа огин нема, нисам масло, нема на огнот, само тоа масло може да го искористат од натрешно македонската револуционализација и повторно нешто да еве денеска читам дека и Мицкоски се слага со нешто. Кој може настане натера некого ако не признаваме некој јазик? Таката, утре ќе се одржи владината меѓународна, мислам првата меѓународна владина конференција. И честитам на цела македонска влада. И посакувам се најубо во Брисел и ние веќе нема назад враќање. Македонија постои, Република Северна Македонија никогаш нема да биде идентитетот, макар овие некои години натака. Не можам јас да сватам да спорувам за после моето. Мислам дека спорувам за темама. Не знам за што се заварте, мислам да не нешто бегам од тема. Значи, не ќе ви кажев. Меѓународна конференција ќе се одржи, ние сте веќе почнати со ЕУ да преговараме, утре починјаме. Добро, благодарам за јавувањето. А готови сме, режија. Добро, благодарам за јавувањето и за порагите кои што беа испратени во текот на денешното издание на емисијата. Останете со Телевизија 24, бидејќи оваа тема од сите аспекти од кои што е разгледувана, ќе биде дел од централните информации кои следуваат во продолжение во дневникот во 17 часот. Од мене пријатно.